Почнува радио дебата на 91 МГц Универзитетско радио. Радио дебата, знаете, секогаш во овој термин дебатираме на различни теми заедно со студентите, професорите и различни авторитети кои што ги имаме овде во студиото на Универзитетското радио. И денеска ќе имаме, верувам дека, интересна конструктивна дебата на една прилично актуелна тема. Темата е крашењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Една навистина интересна и навистина актуелна тема со оглед на тоа дека имавме протести, тоа поприлично крвави протести во Киев, во Украина, имавме протести и овде на Балканот, кои што се случува, имавме протести во Турција и во Босна, и мислам дека на многу од тие протести се скршија и правните и моралните норми како дел од самото движење кое што се случуваше во овие држави. Најчесто стануваше збор за протести кои што на некој начин почнуваа од наводно банална причина, се претвараа во протести против диктатури и така натаму. Протестирањето како начин да се искажат ставовите од секојаш, почем било актуелно и една од најдобрите форми за изразување на јавните ставови на јавноста. И во однос на за тоа дали е оправдано да се кршат одредени правни и морални норми за време на протестите, секогаш имало за и против аргументи. Оние кои што тврдат дека е добро да се кршат, велат дека ако во одредени протести во текот на историјата не беа скршени правните или нормите, моралните норми, дека сега немаше да се случат такви драстични промени кои што мора на некој начин да се скршат преку кршење на овие правни и норми кои што ги поставува општеството. Оние кои што пак тврдат, да речеме, дека не треба да се кршат, се со оправдувањето дека доколку општеството се договорило на некој начин на одредени почитување на одредени норми, дека тие треба да стојат и за време на протести. Впрочем, и во нашиот закон и устав се одредени условите и начините на кои што се протестира. Иако правото на протест е загарантирано, сепак начинот на кој што се протестира на некој начин е ограничено и секогаш при кршењето на правните норми, особено за време на протестите, има санкции кон оние кои што ги кршат. Протест доаѓа од латинскиот глагол протестари, што значи да се противиш, да се спротиставуваш на нешто. И токму на оваа тема, не само за протестите, туку за кршењето на правните и на моралните норми, ќе дебатираме во ова издание на Радио Дебата. Мене ми е драго што овде во студиото денес ги имаме во тимот на афирмативците, односно оние кои што сметаат дека е оправдано кршењето на нормите, Ана Михаилова и Кристијан Панев, двајцата студенти, и во тимот на негативците доцент доктор Трајче Стојанов, кој што е професор по етика, и доцент доктор Страшко Стојановски, кој што е доктор по социолошки науки. Мислам дека се најсоодветните гости за денешното издание на Радио Дебата. Добре дојде за сите и нормално на почеток ќе им дадам збор на афирмативците, така и почнуваме. Збор има Ана Михаилова, знаете, имате по 5 до 6 минути, можам да толерирам да речеме една минута, зависно од репликите кои што ќе ги имате. И нормално дека имате по еден говор од секој тим, знаете од спортивниот тим дека имате право на реплика. Ана, повели со твоите минути. Благодарам, Игор, за најавата. Како прво би почнала со тоа да наведам дека постојат 4 вида на граѓанска непослушност. А овде би ги набројала легалниот протест, потоа граѓанската непослушност, граѓанска непослушност со насилни дествувања, како и насилен, екстремно насилен протест или во овој случај револуција. Легалниот протест би навела дека сметаме ние како афирмативен тим дека не ни е во доменот на оваа дискусија, затоа што во легалниот протест луѓето, значи кои што протестираат, тие не вршат прекршок на моралните и правните норми, односно тие го искажуваат своето незадоволство, меѓутоа го искажуваат во рамките на законот. Граѓанската непослушност би ја дефинирала како јавно, ненасилно и совесно прекршување на законот, кое што е преземено со цел промена на законите или на владините политики. При тоа, значи, луѓето кои што се впуштаат во граѓанска непослушност се подготвени да ги прифатат правните последици од своите постапки, со што покажува дека тие всушност имаат верност кон владењето на правото, односно кон владењето на законот. Понатаму, граѓанска непослушност со насилни дејствувања исто би ја дефинирала како јавно и ненасилно и совесно прекршување, меѓутоа во овој случај имаме насилно дејствување, меѓутоа тие насилни дејства се насочени или кон самите себе, или кон срушување на одреден правен имот, или пак станува збор за мали насилни дејствувања кои што
се сосема различна од она екстремно насилно действување, како што е, например, револуцијата. Исто за екстремно насилниот протест или револуцијата, сметаме дека не е во домена дебатата, затоа што тоа има насилна цел, што би значило уривање на влада, промена на целиот систем или пак срушување на целиот поредок. Како афирмативен тим, нашето излагање би го поделиле во две главни секции. Прво би зборувале за граѓанската непослушност, а потоа би зборувале за граѓанската непослушност со насилни действувања. Граѓанската непослушност, како што наведовме, значи представува јавно ненасилно совесно прекршување на законот, кое што е проземено со цел промена на законите или на владените политики. Притоа, значи, меѓутоа, ќе се запрашаме што е она што ја прави повредата или кршењето на правото акт на граѓанска непослушност и кога граѓанската непослушност е морално оправдана и како би требало законот да пристапи кон оние луѓе кои што се впуштиле во таков акт на граѓанска непослушност. Граѓанската непослушност, значи со оглед на своето место на границата на верност кон законот и се наоѓа значи помеѓу правните протести, односно легалните протести од една страна и револуционерната акција или организираниот насилен отпор од друга страна. Меѓутоа граѓанската непослушност со оглед на тоа дека е премногу лимитирана, односно ограничена во своето действување, ние уште веднаш сметаме дека таа е морално и правно оправдана. Граѓанската непослушност станува оправдана, меѓутоа во морално неоправдани режими, што значи дека моралните норми во еден систем се неправилни и оттаму граѓанската непослушност значи наоѓа легитимитет и морално оправдување при своето действување. Постојат значи одредени функции на граѓанската непослушност кои што имаат витално значење не само за незиното влијание врз општествата и владите, но исто така и со својот статус како потенцијално оправдано прекршување на законот. Граѓанската непослушност генерално се смета како повеќе морална и оправдана отколку обичните кривични дела и други форми на протестот, како што е на пример присилното насилство. Доколку направиме една компарација на граѓанската непослушност со обичните кривични дела и други видови на протест, внимание би требало да се насочи кон карактеристиките на граѓанската непослушност. Ове карактеристики, меѓу другото, вклучуваат совесна и принципијална перспектива, потоа желба за промена во законот или владената политика и други карактеристики кои што често се цитираат се публицитетот, односно јавноста, ненасилството и верноста кон законот. Во демократските обшества граѓанската непослушност не спаѓа во кривични дела, што би значило дека непослушните, доколку се казнуваат со закон, тие не се казнуваат заради самиот акт на граѓанска непослушност, туку се казнуваат како резултат на одредени кривични дела кои што ги направиле во смисла на блокирање на улица или нарушување на јавниот ред и мир или пак оштетување на имот. Граѓанската непослушност како термин е кованица од Торо во 1848 година, кога тој напишал есеј за да го опише неговото одбивање да плати данок на државата кој што бил имплементиран тогаш од американската влада. И во својот есеј, значи, Торо забележува дека има многу малку луѓе, херои, маченици, патриоти или реформатори во најдобра смисла, кои што се обидуваат да им служат на своето општество, меѓутоа со своја свест и на тој начин, значи, да се спротивстават на самата владина политика. Меѓутоа, тоа го прават као за добро на општеството. Торо за својот есеј, затоа што, значи, го искажал своето незадоволство, морал да помине одредено време во затвор за неговиот протест. Низ историјата, исто така, други акти на граѓанска непослушност славно помогнале да се принуди при испитување на моралните параметри во одредено општество. Така, например, би ги споменала Бостон Чај партијата, потоа отпорноста на британското владење во Индија, која што била предводена од Ганди, САД движењето за граѓански права, предводено од Мартин Лутер Кинг, Роза Паркс и друго, и сето ова се случаи каде што граѓанската непослушност се покажала како доста важен механизам за социјалните промени. Би сакала да завршам со еден цитат од Мартин Лутер Кинг, кој што кажал дека казни ми и мене доколку сакате, значи јас не го заслужувам тоа, но ќе го прифатам, што значи дека луѓето кои што се впуштаат во самиот акт на граѓанска непослушност или сакаат да искажат одредено незадоволство од владината политика, тие се свесни за дека ќе следат одредени санкции
по нивното дејство, меѓутоа тие тоа го прифаќаат со цел, значи намера да предизвикаат одредени промени во самото владење и во самото општество за општо добро. Така, ти благодарам доколку беше тоа се, со оглед на тоа дека и измина минутките, мислам дека околу 7 минути имаше говор. Навистина интересен говор, тоа беше говорот на Ана Михайлова, кој што тимот на афирмативците, кој што говореше за тоа дека кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Тие на некој начин ги дефинира рамките дека под кршење на правни и морални норми тие го сметаат граѓанската непослушност, а никако револуциите или она насилно бутање на власта. Со еден збор сумирано можам да кажам дека велат дека правењето зло заради добро е добро. Следен во тимот на негативците е доцент доктор Трајче Стојанов, кој што е професор по етика на Универзитетот Гоце Делчев. Повели, имате и вие ваши 7 минути. Не, благодарам. И благодарам и на Ана, и да не беше, нели, прва вака поред оследот од афирмативниот тим, ќе ја дадевме предност затоа што е единствената дама денеска тука со нас. Јас ќе се обидам пред да ја образам позицијата која што треба да ја бранам дека моралните и правните норми треба се почитуваат независно од околностите. Ќе се обидам да само малку да се осврнам на нејзиниот говор и на она што го истакна како аргумент во незината теза дека е оправдано кршењето на моралните норми. Впрочем, во сите овие моменти кои што ги наведовте и со сите примери од постонското пиење чај, Ганди и така натаму, граѓанската непослушност и така натаму, ако се загледаме малку подлабоко, по-филозофски да кажам, ќе видиме дека таму нема кршење на моралните норми, туку напротив, тие се чинови на повисока моралност. Тоа е израз, тие се чинови на највисок морален акт, на повисок морален акт. Тие се преземени од името на моралност, на повисока моралност. Така што беспредметно да се говори дека таквите чинови ги кршат моралните норми. Не, тие се повик за повисока подлабока моралност. Така што веќе во старт е дисквалификувана тезата дека моралот и моралните норми можат да бидат прекршени. Но во принцип, точно е, многу е тешко да се брани позицијата дека за време на протест не треба да се прекршуваат моралните и правните норми. Затоа што самиот протест, на некој начин, е веќе знак или симптом на некоја нарушена норма, на некоја нарушено правило. Значи, протестот е нарушување на нормата, на стандардот. И со тоа, како таков, представува вонредна состојба. Нели, со самиот тој чин, предпоставуваме дека има некаква абнормална состојба. Со самото тоа што сме на протест, веќе некаков прекршок е направен. И мојата, ако сакате, е лична позиција, колку и за провокација, колку и да го испровоцирам и мојот колега правник Страшко, би било дека, ставајќи себе во опасност да не му застанам во одбрана на мојот соборец, дека за време на протестот може би е можно, понекогаш и пожелно, да се прекрши некоја правна норма, но во никој случај морален закон. Затоа што, како што рековме, протестот делумно се прави заради тоа, заради нарушување на некаков морален закон. Вие сте испровоцирани заради нарушениот морален кредибилитет, дигнитет, достоинство и така натаму, првенствено заради тоа. Значи, тоа е чин на нарушена, тоа е реакција на нарушено морално начало. И како таков тој мора, нели, да биде морален чин. Затоа, прекршувајќи го моралниот закон, од кој исходи и правниот закон, и правото, со тоа што го прекршувате моралниот закон, вие ги губите правото дури на протест. Значи, сте земале право во името на морал да браните повисоки морални начел. А во основа, ако вашата позиција може да се брани само од една етичка перспектива, а таа етичка перспектива е она на која што најверојатно, сега ќе се обидам да антиципирам некои ваши ставови, од аспект на нормативната етика, на етиката која нормира.
Имено нормативната етика, која што се обидува да препишува норми и правила така натаму, значи во тој контекст социјалната етика, која што се обидува да го организира моралниот живот во општеството, таа во основа представува индоктринација. Што е социјалната етика ако не е индоктринација? Да ја направи послушен граѓан. Но ако појдете од позиција на теориска некаква елаборација на етичкиот и моралниот феномен, тогаш состојбата е сосем поинаку. Исто така, вашата позиција може да се брани од аспект на неков етички релативизам, именно дека дозволено е кршење на моралните вредности и норми, затоа што, впрочем, сите тие се релативни. Тие се резултат на времето, на духот, на времето, на условите, на политичките околности и така натаму. Од таа позиција на етички релативизам може да има некаква оправданост тоа. Но, повторно, од позиција на една фундаментална, ако сакате, метафизичка етика, вредностите не се релативни. Никогаш во ниедно време, во ниедно доба, во ниедно општество се случуваат убиства, се случуваат одземање на човечки животи. Но не постои општество, тој како 2 плюс 2, 4. Подоцна кој имам време ќе објаснам и таа позиција на Кант за универзалноста на моралниот закон. Во ниедно општество, во ниедно време, во ниедно невреме, додека светот светува и векува, убиството нема да биде морално оправдан чин. Значи, вредноста човеков живот е универзална. За секогаш. Така што, еве му, полека му предпоставам и превршува времето, да го најавам она што... Да, имате уште една до две минути. Она што може би после ќе се обидам подетелно да образлажам оваа позиција. Значи, од аспект на тој морален абсолутизам и универзализам, моралот е исходиште и на правото и на организираното живење. Максимата на Кант, постапувај единствено така, што твоето однесување може, твојата постапка може да биде подигната на ниво на закон. Е, сега замислете, постапувате морално и тој чин, тој акт, треба да биде универзален закон, универзално важечки закон. Замислете, ако поведението на поединците е аморално, тој категорички им против налага да биде подигнато на ниво на закон. Има реплика само Кико во однос на вашиот говор. Кико, повели? Едо, професорот, едно кратко прашање. Дали моралот, историски гледано, се менува во различни периоди? Дали различни морални вредности се воспоставуваат во различни периоди? Дали е променлива категорија воопшто? Се обидов баш кога зборав тоа за етичкиот релативизам, нели, да антиципирам некако вашата позиција, која каде што предпоставам ке се движи вашата аргументација. Да, моралот е во известна смисла променлива категорија, тоа е ставот на оние кои што го застапуваат така наречен етички релативизам. Но една друга концепција на која што јас сум застапник на етички универзализам, дека моралните вредности се вечни, непроменливи и апсолутни. Значи, да, вашата позиција може да биде оправдана во однос на моралот кој што го гради општеството, но и повторно ќе кажам, тоа е многу проблематична позиција исто така, може да се брани и позицијата на етичкиот релативизам исто така, многу силно, но постојат вредности кои се универзални, не постои општество, значи од Сирија до Либија, не постои време од античка Грција, среден век, модерна, постмодерна, каде што ставот, убиството, одземањето на живот е етички оправдано, ќе биде морално исправен став. Не постои такво општество. Да, се случуваат убиства, се случуваат одземање на човекови животи, но вредноста живот е универзална. Секогаш била и ќе биде. Но, пак ќе кажам, може да се брани и таа позиција на етички релативизам. Зошто? Затоа што творец и на законот, и на моралот, во секое време и секогаш е човекот. А дефиниција за човекот е дека човекот е морално существо. Ако постои дефиниција за човекот, многу е тешко, нели вака, и антрополошки, и филоски да се дефинира човекот, што е тој homo sapiens, ваков, онаков, најсуштинска одредница според мене е дека човекот е морално существо. Никакво друго. Нито едно друго существо не е морално существо. Оред, ви благодарам за вашиот говор. Сите до овој момент ги скржавме правилата кои што се поставени во ова радиодебата, што значи дека и ова е некој доказ дека се кржат правилата. Ние денес немаме протест, но сепак дозволуваме одредена да речам флексибилност во однос на правилата. Интересни аргументи изнесува и од тимот на негативците. Јас ги повикам само и двата тима дека да се ги искористат докажувањата, доколку ги немаат во овие 7 или 6 минути, да се ги искористат
користат за време на репликите, значи да си побарат реплика, па така да го, да го изиграат системот на радио дебата, за да може да се ги искажат своите ставови целосно. Само ќе подсетам, за да ја насочам ова радио дебата, ќе подсетам дека ние се задржавме многу повеќе на граѓанската непослушност, но има многу облици на граѓански протести, како што се окупациите на одредени простори, фабрики, влади, министерства, бойкотот, демонстрација, протестните маршеви, кои што е дискутабилно дали се прекрашуваат моралните норми. Палењето на знамињата исто така е многу интересен момент на протест. Ненасилниот отпор, штрековите со глад се интересен момент дали се кршат одредени правни, морални и човечки норми во, во крајна линија. Во последно време се исклучително популарни она информацијска герила или она што го прават анонимус, таков тип на протести кои што преку хакирање на одредени вебсајтови ги кршат одредени правни, морални, меѓународни правила и закони. И така натаму да не ги набројувам, но само да, да напоменам дека има различни видови на протести, облици на протести преку на кои што можеме се задржиме во ова издание на Радио Дебата. Овде правиме една кратка пауза, сосема кратка пауза, пред да ги слушнеме вторите говори од нашите тимови. Останете на оваа фреквенција, дебатираме на тема кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Продолжува радио дебата на Универзитетскот радио 91 МГц. Дебатираме на една многу интересна тема. Кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Имаме два тима, афирмативци и негативци. Во едната, во тимот на афирмативците, Ана Михилова и Кристијан Панев, кои што се студенти. И во тимот на негативците, доцент доктор Трајче Стојанов, кој што е професор по етика, и доцент доктор Страшко Стојановски, кој што е доктор по социолошки науки. Збор имаат тимот на афирмативците со својот втор говор. Ги подсетувам тимот на негативците дека имаат право на реплика. Независно за што ќе искористат, имаат право на реплика. Сега му давам збор на Кристијан Панев. Кико, повели. Благодарам, Игор, за најавата. Вака, во мојот говор најпрво ќе се задржам на оно што професорот го потенцираше, тргнувајќи од неговата главна поента дека сите овие видови на протести и граѓанска непослушност за која што Ана говореше претходно се чинови на повисок морален акт. И токму се согласуваме дека тие се чинови на морален повисок акт и тоа укажува на самото тоа кое што ние го потенцираме, дека во моментот на случување на таквите действија треба да бидат морално оправдани, бидејќи се случуваат во морално неправилни режими. Во тој момент, во тој режим и во тој систем, таквите действија се оквалификуваат како морално неоправдани. И во тој момент ние сакаме да кажеме дека таквите действија треба да бидат морално оправдани. Моралните и правните норми треба да се почитуваат без оглед на околностите, беше едно од девизата на професорот, за кој што јас не се согласувам. Не треба да се почитуваат без оглед на околностите, бидејќи самата граѓанска непослушност, самите протестирања се со цел да се сменат одредени околности кои што не им се допаѓа на една одредена маса, која што најчесто е поширока маса, која што најчесто зема многу поголем за замов. Дека известни... Јас само морам да те прекинам, затоа што имам право јасна реплика. Сакам да те прашам, ме интересира колку луѓе се потребно за да се договориме дека една морална норма може да биде скршена во едно општество. Ако протестира, да речеме, 10.000 луѓе, дали тоа, тие се доволни да скршат востановена морална норма на 2 милиона луѓе? Доволни се да го започнат процесот на кршење на таа востановена морална норма, затоа што ќе го привлечат вниманието и на уште пошироката јавност, а подоцна целата јавност ќе одлучи дали таа морална норма во тој момент е морална или е потребно да се прекрши и да се промени. Дека известни морални вредности се вечни и дека треба да се почитуваат како неприкосновеност на човечкиот живот, апсолутно се согласувам, меѓутоа гледајќи од оваа временска дистанца. Сведоци сме дека известни морални вредности дури и човечкиот живот не биле вечни. Еве го примерот за робовладетелството, каде човечкиот живот не бил вечен. Робовите се убивале и се третирале на начин на кој што робовладетелите сакале. Тоа укажува на тоа дека ниту тие универзални вредности кои што денес велиме дека се вечни, не биле во одреден период вечни, бидејќи во тој период владеел морален неправилен систем за кој што ние говориме. Мартин Лутер Кинг и неговото движење, неговиот сон за американските граѓани во периодот во кој што Мартин Лутер Кинг го предизвикал движењето, било оквалификувано како неморални акти, како акти на прекршување на правните и моралните норми. Тоа значи дека во тој период ние денес гледаме дека тоа бил и го третираме како морално и правно добро, дека Мартин Лутер Кинг го направил тоа за да постигне поголемо добро кое што денес е морално. Меѓутоа во периодот во кој што се случувало било квалификувано како морално неправилно и било квалификувано како прекршување на моралните и правните норми. Тргнувајќи натаму,
Конона кон која што ние се стремиме да докажеме е дека многу такви промени, многу такви действија и протести од типот на седнувањето на Роза Паркс во првиот ред на автобусот, која што во тој момент било квалификувано како неморално според тогашните граѓани. Меѓутоа, денешна дистанца знаеме дека е морално и го третираме како морално. Во тој период, во тој систем било неморално, а ние сакаме да докажеме дека е оправдано таквото прекршување на правните и моралните акти. Движењето за демократија во Бурма, само за станувањето на студентите во Виетнам или истото за станувањето на студентот пред Тенкот во истата држава, исто така то, во тој период било прекршување на одредени норми. Од денешна дистанца е оправдано. Сакаме да кажеме дека оправданоста на таквите морални норми и во тој период, во таквите неправилни режими е оправдано и треба да се случуваат. Зошто граѓанската непослушност како совесно действување на одредени луѓе и притоа свесно укажување на тоа дека самите луѓе кои што се членови на таквата или се непослушници, квалификувани како непослушници, самите се согласуваат подоцна да бидат санкционирани затоа што тие веруваат во еден морален систем на вредности, веруваат во владење на правото, не сакат да гурнат целиот поредок, туку само да променат одреден закон, да променат одредена владена политика, да го постигнат она поголемо добро. На Ана говорот се стремеше повеќе кон ненасилниот протест, мојот говор повеќе го насочам кон оној насилен протест кој што не предизвикува екстремен насилен протест, масовни убиства, тероризам или револуција која што сака да го урне целиот поредок, меѓутоа предизвикува насилен протест од аспект на тоа дека имаме насилство можеби кон самите себе, можеби имаме одреден степен на вандализам и кршење на имот, или пак имаме минимално насилство кон други лица. И тој насилен протест во одредени околности треба да биде морално оправдан. Не само морално, туку и правно оправдан. Значи, прекршувањето на моралните и правните норми во такви околности треба да бидат оправдани од аспект на тоа дека може би тој насилен протест потикнува една поголема ефикасност, потикнува забрзана комуникација со властите. Доколку властите се слепи и неми кон оно што се случува во обществото, а граѓаните, оние непослушниците кои што се стремат кон граѓанска непослушност, сакаат да покажат кон одредено менување на системот, во тој случај и таквиот минимален насилен протест ги оправдува средствата. Тогаш јас би рекол дека големата цел ги оправдува минималните средства кои што се преземени. Тогаш јас би рекол дека тие насилни протести ќе ја забрзат комуникацијата. Наеднаш ќе ги просветлат властите дека е потребно нешто да се менува и дека е потребно нешто да се действува. Такви си претходните примери кои што претходно ги спомнавме, кои во тој момент биле оквалификувани како кршење на правни и морални норми и кои што биле третирани како неоправдани. Од денешна гледна дистанца и таквите морални норми се третирани како неоправдани. И денешните власти во Украина, протестите кои што таму се случуваат, ги третираат како неоправдани. Значи, од властите кои што таму владеат, ги третираат протестите како неоправдани. Може би по 10 години истите тие протести, како што биле протестите со Мартин Лутер Кинг, од таа дистанца ние ќе ги третираме како оправдани. Како правно, така и морално оправдани. Тоа укажува на самото тоа дека тие имаат една цел и една идеја за промена во одреден систем. Имаат една програма која што се стреми кон промена на системот, дека токму таквите протести и токму таквите граѓански непослушници се оние кои што го менуваат системот во целост и оние кои што ги менувале државите како историски, така веројатно и прогресивно понатаму. Во тој поглед сметаме дека таквите морални и правни норми треба да бидат оправдани. Пред, ти благодарам за твојот говор, точно 7 минути во твоето излагање. Зборимаат тимот на негативците, поточно доцент доктор Страшко Стојановски, кој што е доктор по социолошки науки и професор на Универзитетот Гоце Делчев на Правниот факултет. Професоре, поведете. Благодарам. Благодарам за поканата и поздрав до слушателите на УГД Радио. Ние утврдивме, односно расчистивме една дилема која што воопшто, како што гледам, и неја ни поставивме, односно ја елиминиравме револуцијата како форма на протест. Јас очекував денеска фокусот да ни биде токму на револуцијата, на радикалните насилни промени. Сега го зачна тоа Кристијан, меѓутоа уште од почетокот кога ја поставивме структурата на дебатата, ја елиминиравме револуцијата и доколку зборуваме единствено за ненасилни форми на протест, тогаш мислам дека сите ќе се согласиме дека таа форма е во голем дел оправдана.
Но доколку зборуваме за насилни форми на промена на државни системи или политички режими, без разлика, тогаш може би и ќе имаме што да кажеме, барем од нашиот тим, било тоа да се однесува на правото, почитувањето на правните норми, или било тоа да се однесува на почитувањето на етичките и моралните вредности, или она што се смета за актуелна морална вредност, нели, и тоа го утврдивме, веќе го расчистивме, моралот е флексибилна категорија, односно моралните вредности се флексибилни, она што вчера било морална вредност може би денеска е аморално, или она што е денеска морално, може би утре ќе биде неморално. Јас би сакал да расчистиме една дилема за почеток. Веднаш треба, кога зборуваме за насилни промени или протести, или дури тие да се пацифистички ориентирани, треба да ги разграничиме категориите легалитет од легитимитет. Многу пати при иницирањето на ваквите протести или политички или обштествени промени во одредени системи, било да се работи за денеска или некаден из историјата, најчесто тие се повикуваат на рушење на, односно се повикуваат на легитимитетот, отсутството на легитимитет на политичките избраници и некаква обштествена трансформација која што е врзана за тај легитимитет, за тој легитимитет, а легалитетот е она пропратна нишка која што се врзува за постоењето на утврден систем на хиерархиски поставени правни норми кои што се прекршуваат во рамките на овие процеси. Значи легалитетот тука се однесува на функционирањето на правото и го конституира она што се нарекува правен поредок, односно ред и поредок, а редот и поредокот се необходни за да имаме обштествена стабилност и ако сакаме просперитет. Или ако сакаме поедноставно кажеме, просперитет во едно обштество, што пак се врзува за терминот кој што го спомна колешката на самиот почеток, тоа беше општото добро. Општото добро треба да биде цел. Или ако сакате и само цел може да биде, за да дојдеме до тоа општо добро, ние треба да имаме ред и некаков поредок. А законите се тие кои што го обезбедуваат тој обштествен ред и поредок, и на крајот државата и институциите се оние кои што се го нивелираат обштествениот поредок и се задолжени за воспоставување и имплементирање на правото. Кога зборуваме за легитимитетот, тогаш се врзуваме за некаква подршка која што се бара од граѓаните, актуелно ако го поврземе со современите облици на демократски политички системи или демократско политичко уредување, но ќе се согласам дека во однос на легитимитетот, дека може да манипулираме, односно можеме да ги користиме и термините, добро познати во филозофијата на правото, термините кои што се врзуваат за законско неправо и надзаконско право. Е сега, кај е таа граница која што зборува за правни норми, постојачки, кои што може да бидат прекашувани? Ќе дојдеме до тоа, сакав да почнам на самиот почеток со една мисла на Русо, кој што вели дека силата не соодветствува со правото и дека единственото на што треба да се подчиниме е се легитимните власти, што не значи дека легитимните власти не користат сила, и таа сила се нарекува легитимна принуда, која што многу добро Вебер знае да ја дефинира. Кршењето на правните норми може во наводници да се однесува единствено на легитимитетот, при што истото се коси, најчесто се коси со легалитетот, односно воспоставениот правен систем. Една позната дилема низ историјата, која што и денеска, особено во рамките на правната теоретска мисла, постои, е се релациите помеѓу она што се нарекува природно и позитивно право. Или постои денеска две доминантни школи, првата доминира, меѓутоа најголем дел од оние кои што тврдат дека се представници на првата, најчесто ја застапуваат втората. Тоа се природноправната школа и позитивноправната школа. Позитивноправната школа се темели ексклузивно на почитувањето на правото. Она што е пропишан закон. Додека природноправната школа се темели на она што го спомна нашиот колега Стојанов, кој што кажа дека постои нешто што е универзално.
А тоа нешто се темели или извира од самото природно право. Тоа се универзалните, денеска е санкционирано во рамките на меѓународното право. Тоа се универзалните човекови права. Правото на живот или правото на човеково достоинство. Дори човековото достоинство, јас тврдам дека е, тоа е мој став, дека е повисоко од правото на живот. Или разниот сет на човекови права поврзани со разните видови на слободи. Тие се универзални категории и не може позитивното право да се наметне над овие универзални категории. Кога тоа ќе се случи, тогаш зборуваме за законско неправо и над законско право. Теоретската мисла, односно еволуцијата на теоретската мисла, тргнала од некаква си имагинарна природна состојба. Во природната состојба, интересно е, спомнавме моралот, како тој флуктуира, во природната состојба не постои морал. Тоа не значи дека општеството е аморално. Тоа значи дека луѓето не препознаваат морал. Како што не постои ниту право, ниту ред, ниту поредок. Во оваа состојба има апсолутна слобода, сите луѓе се еднакви, меѓутоа оваа слобода произведува анархија. Повторно има реплика Кристијан Панев и да малку раздвижиме дебатата. Кристијан, повели, имаш прашање, веројат? Имам една мала констатација, може би ќе одземам една минута. Окей. Се работи за следната работа, која се зборува за достоинството и нарушување на правниот поредок, кој што е произлегува од легалитетот на самиот систем. Тогаш, еве, во посткласичниот римски период, каде што се уште владеело робовладетелството, робовите како такви имале право да живеат во одредена куќерка, која што ќе им даде робовладетел, и истите исто така имале право на храна, а при тоа, нели, го давале својот труд во корист на робовладетелот, меѓутоа им било дозволено, нели, да се женат, да имаат собствено семејство, и сите тие биле под власт на робовладетелот и за возврат на тоа добивале само живеалиште и храна. Во денешното општество, во денешните модерни општества, ако ги тргнеме настрана оние развиените западноевропски земји, току да ги земеме оние помалку неразвиените, па се случува, речиси, истото што се случувало во тогашниот период. И денес најголем број од луѓето, сиромаштијата е тој вид на робовладетелство кое што се случувало во тој период. Одат на работа, за возврат може да си дозволат само живеалишни, може да си дозволат само да се прехранат себе и своите семејства. Многу, многу е поголем процентот на оние кои што не може да си дозволат луксузен живот, од аспект да си дозволат одмор или да си приуштат други работи. Тоа укажува на тоа дека легално е денес. Значи, легалитетот, системот е таков да ние не прекршуваме правила. Значи, одаме на работа, заработуваме, имаме за да се прехраниме нас и нашите семејства. Меѓутоа, укажува на тоа дека повторно имаме нарушување на човечкото достоинство и повторно имаме нееднаквост која што се случува. Тој аспект е потребна, се потребни такви протести да бидат оправдани, дури да го нарушат легитимитетот, т.е. легалитетот, и дури и со тоа ќе здобијат легитимитет, затоа што претходните движења кои што ги спомнавме, протести и граѓански непослушност, добивале голем одзив, можеби добивале огромна масовност, а легитимитетот е тој кој што потекнува од самите граѓани. Легитимитетот е тој кој што масовноста го дава легитимитетот. Ако еден протест е масовен, тој значи дека има легитимитет од самиот народ и не е потребен системот да го уреди. Така, ти благодарам. Пред да му дадам збор на професорот, од останатиот од истиот тим на негативците имаат реплика, односно веројатно на репликата на Кико, реплика на реплика, ова ќе му дојде. Повторно прекршување на одредени правила. Да се осврнам, значи, на некој на позицијата која што предно која кажав, а која како реплика ќе упатам на тимот, за да ја дообјаснам позицијата која што ја застапувам. Од вашата позиција која застапува етички релативизам, дека нормите се релативни и така натаму, дека моралот може да се прекршува во зависност од околностите и така натаму, токму од вашата позиција е невозможна промената. Значи, ајде да се задлабочим и да се обидеме да следиме оваа аргументација. Спомнавте во минатото како, нели, робот имал право да на куќерка, на, не знам, храна и така натаму и така натаму. Кој вика дека тоа е морално? Ја никој не констатира таа состојба како морална. Не е морална. Аморална е таа состојба. Нечовечка, недостоинствена. Значи, повторно, преземањето на чекор за промена на таквата состојба е чин на повисока моралност. Значи, само од позицијата на моралноста можете да го подигнете актуелната неморална состојба.
Значи, само со чин на моралност ќе исправите неморалност. Значи, го спомнавте примерот со, нели, седењето на првото седеќе на афроамериканката. Кој вели дека тоа е, дека реакцијата на тоа е морално? Тоа не е морално. Но чинот е акт на моралност. Тоа е она аргументација која сакам и да ви предочам и вас, заради тоа што од вашата позиција не може да се брани промената. Разбирате? Значи, господнавте Русо, именно токму тоа, кога ја, убедувајќи се да размислам, нели, како вас, да мислите дека крунски доказ ќе ви биде баш Русо и концептот за ова природната состојба, кога вели дека природната состојба било, нели, абсолютна слобода и дека се заедницата се откажала од некој од слободите и така натаму, но ни тоа не е точно. Тоа е, може би, погрешна интерпретација на Русо. Луѓето не препознаваат слобода во таа состојба. Нема рамо што слава. Не препознаваат морал, не препознаваат нема, право. Не, особено затоа што подосна Хегел, тоа во филозофија направо сум го изел цитатот, вели, моралноста, всушност е идејата за слобода. Слободата во својата основа е моралност. Затоа што човекот е морално существо. Еве го цитатот на Русо во првите пасажи на Обществениот договор, тоа веќе во почеток. Преминувањето од природна состојба во заедница, значи внимавајте, предизвикува промена во човекот. Имено, каква промена? Замена на неговото поведение според инстинктот со справедливост, со праведност, придавајќи му на постапките морален карактер кој го немал порано. Значи, човекот се очовекува, станува слободен само низ заедницата како морално существо. Значи, тој премин го преобразил во човек, во ова состојба тој се стекнал со моралната слобода, која единствено го чини човекот човек, вистински господар, продолжува Русо, на себе си. Значи, кога сме кај легалноста и легитимитетот, Кант ја прави таа дистинција, ми текна на неа, на легалност и моралност. Значи, не е доволно. Ја затоа се оградив во почетокот, изложувајќи се на опасноста мојот колега да ми замери дека можеби ќе дозволам прекршување на правните норми, но не и на моралните. А затоа што Кант вели, не е доволно да се почитува законот од страв, принуда и така натаму. Туку редот и законот треба да произлегуваат од внатрешните морални побуди, значи токму од оние причини од кои што настанала заедницата. Значи, човекот како таков, вели Кант, е творец на законот. Јас сум творец на моралниот закон, а на моралниот закон почива слободата. Без тоа нема слобода која што вие заговарате. Вашата позиција е во опасност со самиот факт што ја релативизирате моралност. Никој не рече дека недозволувањето на Франканката да седи на просто седиште е морално оправдано. Напротив, чинот на побуна е морален чин. И вашето прекршување на моралот, еве, ги спомнавте и Украина и другите протести. Шо ќе се случи? Ништо. Јас го верувам, после 2 години ќе се случи нов протест. Моралната преобразба е преобразбата на обществото. Оред, тоа беше репликата на доцент доктор Трајче Стојанов. Да, иако беше малку подолга, но не можев да го прекинам, иако Ана има реплика, со сема оправдана реплика за тоа што говорот на професорот Страшко Стојановски се уште е во тек. И Ана има реплика. Ана, повели. Би сакала да се осврнам на тоа што го спомна професорот Стојанов за самиот за моралноста. Зарем самиот акт на граѓанска непослушност, зарем тоа не е чин или акт со кој што би довело до повисоко ниво на моралност. Значи, вие сами спомнавте дека што кажал Кант, рековте мислам, дека треба да се водиме од внатрешните морални побуди. Самите луѓе кои што се вклучуваат во акт на граѓанска непослушност се водат од своите внатрешни морални побуди. И токму така, тоа сакав да го нагласам дека всушност се најдовме на иста фреквенција, што значи дека се согласувате со нашата теза. Се согласувам дека тука нема прекршување. Тоа е она што, нели, вашата позиција не може да го види. Да, граѓанската непослушност не е акт на прекршување на моралните норми. Тоа е повисок морален чин.
Тоа е се обидуваме да го наведеме во текот на целава дебата. Вред, се уште има дел од својот говор професор Страшко Стојановски, мислам дека уште минута и пол има, со оглед на тоа дека имаме и завршни говори, уште минута и пол од говорот. Ќе си реплицирам сам на себе за да добиемо време и на кога. Ќе можете да реплицирате по тоа на завршните говори на, така, на така, студентите. Мислам од она што добив печаток, да се надоврзам само на, на разговор, она што е во што се разидуваме, може би, минимално, е трајната димензија на моралноста. Доколку секоја граѓанска непослушност или секоја незадоволство значи нарушување на моралните норми, тогаш ние немаме морални норми. Значи, не секој чин на протест и бунт во обштеството произведува нови морални вредности. Понекогаш се темели на постојните, понекогаш промовира аморални вредности, ако тие не се воспостават и не се втемелат во обштеството, тие може би ќе бидат прогласени за аморални. Меѓутоа, доколку во секој чин на протест ние го негираме моралот и моралните вредности, тогаш ние го рушиме целиот тој систем, имагинарен, ако сакате. Дали се разбираме? Значи, трајноста на моралната вредност може би е она во што се разидуваме. Ние тврдиме да. Дека моралот се воспоставува и како таков не треба секогаш да биде преиспитуван. Меѓутоа, понекогаш да. Не, како што реков на почетокот, од позицијата на етички релативизам некако може и да се одбрани вашата позиција, но од позицијата на етички апсолутизам, значи на вербата во етички универзални вредности, сите овие примери кои што ги спомнавте се впрочем чинови кои што се направени имајќи ги предвид универзалните вредности. Значи, чинот на промена на тоа на робот да не јаде од чинијата во бараката е преземен од некаков од, како вели Спиноза, субспеција етернитас, од видот на вечноста, од видот на апсолутното, кога ќе погледнете на оно што е апсолутно вредно, трајно, непроменливо, нема ништо морално во тоа. И тој чин е преземен токму од таа позиција, повисока морална позиција е преземен тој чин. Така што, нарушувајќи го моралното начало во нас, ние се лишуваме од можноста за слобода, затоа што човекот е слободно существо токму само во моралноста. Сушност, една дефиниција неформална, која многу често милам да кажам, да ја кажам, одговорноста е мера на слободата. Слободни сме само во онаа мера во која сме одговорни за себе си и за другите. Каква е, затоа русовели во природната состојба, тоа е апсолутно слобода која што е илузорна. Некаква слобода е тоа, ако немате одговорност ни за себе, ни за другите. Тоа не е слобода, тоа е робство на самиот себе. Уште една минута само да завршам во овој контекст. Значи, Русо препознава и повеќе видови на природна состојба. Природна состојба е она првобитна, која што ја нарекуваме состојба на максимална слобода и на анархија, ако сакате Хопсовски. Меѓутоа, природна состојба и предреволуционерната состојба во Франција. Кога станува, може би природна состојба и состојбата во која што ние живееме денеска? Значи, тоа имаме циклус и имаме етапи кои што се повторуваат. Кога станува таа природна состојба таква, кога луѓето ќе ја препознаат како таква? Кога луѓето се поробени, кога ќе станат свесни за својот статус дека не се рамноправни во општеството? Втората природна состојба се изедначува со еднаквоста во општеството, која што е еднаквост на нееднаквите или еднаквост на, во рамките на апсолутната подчинетост. Ние ја надминуваме оваа состојба само кога ќе ја препознаеме и може би, ако сакаме пак етички да зборуваме, ја индивидуализираме се додека не стане дел од некаква си колективна свест, па тогаш ќе имаме радикална трансформација во општеството. Сакам само уште една дилема да ја поставам во рамките на правото кое што е дебатирана последниве 100 години, а тоа е дилемата дали ни треба правна сигурност или ни треба правда и правичност. Правната сигурност е императив на позитивно правната школа. Келзен беше можеби најзначен представник некаде почетокот на 20-тиот век и тоа беше императив. Правната сигурност е најважна. Јас ќе се согласам со вас и во овој дел не е правната сигурност најважна. Правдата и правичноста е најважна. И затоа во името на правната сигурност настана Холокаустот во Втората светска војна. Холокаустот беше законски санкциониран во рамките на тие расистички закони од 30-тите години на 20-тиот век. И затоа ретерира
правниците или теоретичарите на правото или филозофите на правото после Втората светска война и се вратија на она природно право кое што стана дел од универзалното меѓународно право денеска. Океј, тоа ви благодарам, да, тоа беше говорот. Имате можност уште завршни говори, но бидејќи го одложивме многу времето, веројатно завршните говори ќе бидат по минутка и пол. Сакам да споменам само дека одредени движења кои што се случувале во светот не произвеле морални норми, не произвеле нови морални норми, на пример хипи движењето како некоја субкултура или како некое протестирање на актуелното општество не произвело нови морални норми, затоа што на некој начин се залагало за поголема употреба на дроги, полесни и потешки и така натаму, нешто кое што и денес се смета за аморално. Како и да е, дебатираме на една интересна тема. Јас предпоставувам дека во голем дел од аргументите се согласивте, ќе можеби во иднина ќе повикам повеќе гости во радио дебата затоа што се согласуваат луѓето некако во студиото на Угад FM. Правиме уште една сосема кратка пауза, се враќаме веднаш со темата кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Еве сме повторно назад во радио дебата на Угада FM, дебатираме на една исклучително интересна тема и исклучително интересна атмосфера овде во студиото, со оглед на тоа дека дебатиравме за време на паузите кои ги реализираме, дебатираме на една тема кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Афирмативците сметаат дека е оправдано, негативците не. Ги повикувам афирмативците први да земат збор во завршните говори, во заклучните говори, за тоа да привршуваме веќе со радио дебата. По минутка и пол ќе ги замолам затоа што имавме малку подолги излагања. Ана, веројатно ти ќе бидеш прво од афирмативците, повели. Согледно тоа дека темата, значи, ни беше дали е оправдана, дали е оправдан протестот и дали имаме нарушување на одредени морални и правни норми, прво би дала како заклучок во однос на моралните норми, а потоа ќе се осврнам на правните норми. Во однос на моралните норми, значи тоа веќе го споменав и ќе го нагласам, бидејќи сметам дека е нешто што најмногу се провлекуваше низ самата дискусија, а тоа е дека самиот акт на протест или граѓанска непослушност е оправдан во морално неправилен режим. Што значи дека имаме општество каде што моралните норми се нарушени и поради тоа значи се пристапува кон акт на граѓанска непослушност. Во однос на правните норми споменавме дека граѓанската непослушност, односно имаме во самиот закон, протестот е легитимно оправдан. Што значи дека немаме нарушување на правни норми, освен оние правни норми кои што стануваат како што испоменавме во случај на одредени мали прекршоци, како што е блокирање на сообраќај или блокирање на улици. Така да, според ова, не знам дали би требало да кажам дека нашата теза е таа која што е оправдана, меѓутоа сметаме како афирмативен тим дека според нашата одбрана самиот акт на протест, немаме нарушување на одредени морални и правни норми. Вред, ти благодарам. Да, ти благодарам и тебе. Тоа беше завршните говори. Од тимот негативците повторно одиме по истиот редослед или обратно. Океј. Доцент доктор Страшко Стојановски, веројатно има и дел од говорот да си дополни, повели? Не, океј, говорот е тука некаде. Единствено треба да забележиме дека било да се работи за морални, било да се работи за правни норми, во минатото имаме поинаква поставеност. И треба да ги, кога зборуваме за минатото, го спомнавме и робството, треба минатото да го разгледуваме или да го перципираме низ призмата на тогашниот временски контекст. Да, денеска е тоа аморално, меѓутоа во тој временски период може би било дел од некаков сет на морални вредности кои што денеска се осудуваат, што не значи дека овие вредности нема да се менуваат и во иднина. Она што е клучно, барем во делот на моето излагање, не е проблемот на легалитетот, односно на пропишувањето на законите, кои што, доколку се прилагодени на оно што се нарекува меѓународно право, мислам дека воопшто не треба да бидат поставувани под знак прашање, воспротивно ќе имаме надзаконско право. Оно што е под знак прашање е легитимитетот, е сега се поставува прашањето во кој момент некој би го изгубил легитимитетот. Имаме различни облици на политички уредувања денеска во светот, најзастапена е демократијата, меѓутоа имаме и различни подоблици во рамките на демократијата, па
Имаме пример от Съединените американски държави, къде што легитимитетот се тестира преку јавното мислење, доколку за одредени прашања или одредени политики на владите имаме ниско ниво на јавно мислење, тогаш тие се преиспитуваат најчесто. Значи, се зема во обзир мислењето на граѓаните и помеѓу одредени изборни циклуси, или го имаме примерот со позвоја на Франција, къде што имаме многу често смена на влади, или дури до ден денеска е ваква слична ситуацијата во Италија. И ова се одвива релативно мирно. И го имаме примерот со новите демократии, условно кажано, демократиите кои што настанаа после 90-те години од 20-тиот век. Последниот пример со Украина е таков, кај што немаме некаква изградена демократска традиција. Да, ја имаме легалната рамка, ги имаме законите, меѓутоа немаме традиција на демократска пракса, па од тука имаме и вакви радикални избливи кои што може би ќе се испостави дека се оправдани во иднина, може би и не. Тоа е сепак релативно. Борет, да, ти благодарам и тебе. Тоа беше говорот, завршниот говор на Страшко Стојановски. Наред се тимот на афирмативците. Кико, повели? Морет, во кратки црти, ја да сумирам од прилика тоа што се случуваше во текот на оваа дебата, односно дискусија. Најпрво, некаде во текот на дискусијата се согласивме двата тима дека правните норми, нивното нарушување во протести од типот на кој што дебатиравме во текот на историските прилики и околности се оправдани. Оно што најмногу се дискутираше беше дали моралните прекрашувања се оправдани и многу често зборувањето за така наречените универзални морални вредности кои што ги поседува секој човек. Тргнувајќи од тоа дека јас сум застапник на тезата дека моралот се создава, не се раѓа. Сите се раѓаме како табула раса, се раѓаме како празна таблица која што подоцна дури моралот го впиваме самите во себе. И моралот го создаваме и создаваме одредени вредности според кои што се раководиме на оно што е добро, а што е лошо. Дури и оние преродбеници кои што многу често беа спомнувани од страна на професорите како Русо, Хобс и Кант, се појавиле многу подоцна во историјата во поглед на тоа колку наназад имаме други морални вредности кои што овие преродбеници ги менуваат и создаваат универзални морални вредности и тргнуваат од тезата за постоење на универзални морални вредности. Би додал дека моралот, правото многу често се подпира на моралот. Правото многу често е креирано така да одговара на приликите кои што се прифатени како морални вредности. Што значи дека ако оправдуваме во одредени прилики да се прекрши правото, оправдуваме истите тие морални вредности кои што биле прифатени во тие прилики, оправдуваме до некади да се прекршат. Од друга страна е потребата. Потребата на луѓето кои што живеат во одреден период се оквалификува најчесто како неправо, бидејќи тие протестираат во тој период, бидејќи тие се дел од граѓанската на послушност и се окарактеризирани како неправо. Меѓутоа, токму таа потреба подоцна го создава правото. Токму таа потреба на луѓето, таа цел за која што тие се борат за поголемо добро, за која што сите се согласивме, го создава правото и подоцните универзални вредности. И за крај би додал во поглед на говорот на професорот на крај, дека треба сите да се стреме кон тоа меѓународно право. Меѓународното право за мене е само илузија. Меѓународното право е креирано од големите велесили, од најмоќните држави во светот и се креирани правилата така како што ним и одговара. Колку е тоа морално и колку е тоа во согласност со правилата е знак прашалник. Бидејќи и тоа меѓународно право не сите велесили го почитуваат, иако самите тие се креатори на истото. Океј, Кико, ти благодарам на овој завршен говор. Остана уште тимот на негативците, доцент доктор Трајче Стојанов, уште минута и пол, со оглед на тоа дека веќе влеговме во туки термин, повели? Да, благодарам. Значи, како пак ќе почне како некој контрреплика овој завршен збор. Значи, да, и Кант, и Хобс, и Русо, кои што ги спомнавме, не се првите кои што размислувале за моралот. Напротив, она што е како завршен збор може во едно да биде во антиката. Етиката е неотделива од политиката. Впрочем, во античка Грција политиката се сметала како практична дисциплина, практично поле за етичко делување. Значи, во таа смисла, моралната основа на политиката треба да се брани и на политичкото, и на правното по секоја цена, затоа што моралот е основа на правото и на политичкото. Затоа што, впрочем, да заклучам на тој начин, и до состојбата на протест се доаѓа токму заради тоа заборавање на моралната основа на законите и државата, т.е. заедницата, заборавање дека силата на законите, силата на институциите
произлегува од една повисока сила, а тоа е силата на моралот, силата на личноста во која лежи моралот. На крајот, на криштота, слободата не е првенствено етичка, ова е политичка категорија, и затоа за слободата како политичка категорија не вреди да се пролие ниту една капка крв, или да го парафразирам Достоевски, на крајот ќе заклучам, не вреди подобар свет ако тоа е платен со солзата макар и на едно невино дете. Окей, ви благодарам за денешното учество во Радио Дебата. Денес мои гости беа Ана Михайлова, Кристијан Пане во тимот на афирмативците и во тимот на негативците, доцент доктор Трајче Стојанов, кој што е професор по етика, и доцент доктор Страшко Стојановски, кој што е доктор по социолошки науки и професор на Правниот факултет на УГД. Тезата беше кршењето на правните и моралните норми за време на протест е оправдано. Изнесовме многу аргументи и вие слушателите ќе донесете заклучок. Слушајте Радио Дебата секој вторник и недела во 19 часот. Следете не на Facebook и на YouTube. .com/UGD Штип, како видео издание можете да ја гледате ова радиодебата. Секој добро.